Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата повторно го поднесуваме предлог закон за поддршка на настраданите во несреќата во дискотеката во Кочани, овој пат по редовна постапка. Ги слушнавме забелешките на парламентарното мнозинство, дека треба да има поголема прецизност, дека треба подобра проценка на фискалните импликации, дека се потребни одредени технички корекции на законското решение и токму во ова законско решение ги опфативме сите тие забелешки кои што беа досега дадени. Сакаме да испратиме јасна порака дека ова не е политички закон, туку ова е човечки закон. Овој закон не смее да биде предмет на дневно-политички калкулации и тој треба да биде предмет на општествена совест, морална обврска и праведна грижа кон оние што најмногу страдаа. И затоа ги повикувам сите пратеници во собранието, без разлика дали се од партии на парламентарното мнозинство или од парламентарната опозиција, да се покаже зрелост, да покажеме дека ова не е натпревар помеѓу партиите, туку дека е испит кој што успешно ќе го положиме за емпатија и за хуманост.